Ja sad ćemo publikom Džaber Drao, ko znate njegov mnogo dobro, to je čovjek koji ima terenaš, ima iskustvo sa iljada svirkači, ipak je mi kaže za njegovata rabota, osobeno koja se slijat iz Boreta. Ti blagodaram. Možem da spodelam sa vas mnogo iskustva sa to što vednaž bi kažal nešto što se nadevam deka koleškite i kolegite novinarki i novinarki go prenesat. A to je deka, ako svirkačite, ukažuvačite, ovije hrabri ljudje, ги ризикуваат своите работни позиции, својата работа воопшто, својата безбедност, па дури животот, тогаш најмалку што ние можеме да го дадеме како новинарки и новинари, како активисти, како невладини организации, како институции, е и ние да го понудиме нашиот живот како гаранција за нивната заштита. Оние што секојдневно речи си доаѓаат во цивил, преку различни начини користат најразлични, некогаш доста инвентивни начини да не исконтактираат, да пренесат својата порака, својата информација до нас, е тоа што ние им го кажуваме. Впрочем, тие добро знаат дека луѓето на цивил или некои луѓе во јавноста не викаат и спартанците на цивил, им ги гарантира безбедноста, им ги гарантира тајноста на сите податоци што тие ќе ни ги дадат нам. Имаме многу повеќе приказни, имаме многу повеќе податоци, многу повеќе информации од она што го објавуваме на нашите веб страници. Многу често ќе видите замаглен лик, модулиран глас на нашите видеоприлози. Тоа е затоа што се грижиме тие луѓе да не им го дадеме идентитетот, бидејќи опасностите со кои се соочуваат се навистина реални. Отпуштање од работа, тепање, екскомуницирање комплетно од заедницата, од селото или од градот каде што се наоѓаат. Да не зборуваме за институциите во кои тие некогаш се обиделе да се обратат, меѓутоа не добиле никаков одговор или одговорот што го добиле бил кај најде сега ова да го покренуваш. Ова се прави, ова е редовна пракса и така натаму. Тоа е нешто што ние нема никогаш да го прифатиме. Ниту како граѓанки и граѓани на целата земја, а уште помалку како организација за човекови права. Ние изборите ги наблюдувавме со 308 акредитирани наблюдувачи. А покривме преку 2000, што значи повеќе од 50% од гласачките места во Македонија. Како? Тоа токму заради тоа што имавме свиркачи и внатре во институциите кои се до срш корумпирани, и имавме луѓе кои ги познаваа нив, и имавме граѓанки и граѓани кои беа храбри доволно да се јават на телефон. Често пати се случува луѓето да кажат, не ми е проблем, ставете ме и со име и презиме. Меѓутоа, знаејќи ги околностите во кои се наоѓа нашата земја во овој момент и со години наназад, ние самите ги советуваме да го заштитат својот идентитет и тоа и го правиме за нив. Ако и тука ќе завршам, бидејќи би сакал да оставам повеќе простор за забава и за други соговорници. Ако некогаш меѓу гондолите во супермаркет доаѓаа луѓе и во шепот ни викаа, право дечки, право, супер, продолжете така. Сега од преку улица креваат тупаница и викаат, алал да ви е, браво цивили, браво граѓански организации. И јас им благодарам за таа храброст, а мислам дека ако има три букви што може да ја одбележат таа храброст, тие три букви се викаат СЈО. Со таа среќна кратенка, јас би сакал да го завршам моето скромно излагање и ви стојам на располагање и јас и моите другарки и другари секогаш, дење и ноќе, за вистината, за фактите и за правдата. Благодарам. Hvala ti, Džabe, na prvi borbeni poziciji, se govoriš.